документ, за разлика од владиниот документ, популарно наречен план 369, има поинаква динамика, односно нашите приоритети и мерки кои што ги утврдивме во една матрица се предвидени во квартали, односно 3, 6, 9 и 12, и ја следат динамиката на изготвување на прогрес репортот на делегацијата на Европската Унија. Целта беше и се уште е да даде потик, насоки и конкретни мерки и активности на донесувачите на одлуки за подобрување на јавните политики, унапредување на демократските стандарди и враќање на довербата кон институциите која што сметаме дека во голема мера беше изгубена во изминатиот период.